Бопесу, а тој со дриблинг се ослободува за момент. Тодоровски не стигна Брдаровски да ја прифати, дисблокира, а потоа смирено, рутинирано од Пеев ја спушти со гради со десна во делот каде што Гачевски не можеше да интервенира. Води Работнички со 1:0 со голот на Оливер Пеев во 58-та минута. Се враќа во игра тимот на Жигица Тасевски.